пријатели, еве не во уште една видео презентација заедно со Лотус на овие градинарски алати од Макита. Овој електричен скарификатор добро ќе ви дојде за сите оние кои што сакате вашата трева во вашата градина, во вашиот двор да изгледа како тепих. Впрочем, електрично гребло, ако сакате, можете така поедноставно да го насловиме, и затоа што служи во текот на целата година да ја малку поткопа тревата, да го собере ѓубрето меѓу неа и нормално доколку сакате да досеете, да ја згуснете вашата трева. Има кеса, се разбира, за отпадоците. Греблото, ајде да го наречеме така, кое што врти е напред, така што внимавајте да не се повредите и домашно миленици и деца нека нема околу вас кога работите. Исто така, бидејќи е електричен алат, нека биде суво, не смеете да работите на водена површина или тревата да биде водена и не треба да трчате кога работите со неа, туку едноставно одите полека, за да може функцијата да си ја направи како што треба. Има две нивоа нагоре, две нивоа надолу, во зависност од тоа колку треба, колку ви е потребна висината и другото е, или функцијата е едноставна, впрочем како и косилката за трева, уклучувањето е од страна, оваа.